Матичните лекари се доктори вработени во приватни здравствени установи, а не во јавно здравство, поради што и нема правни можности да им се наметнуваат обврски. Туку соработката треба да биде на договорен основ, регулирана со соодветен правен акт. Реагира Комората на приватно здравство при Сојузот на стопански комори на Македонија на предлогот на Комисијата за заразни болести, матичните лекари да дежураат во новите ковид амбуланти. Матичните лекари имаат обврска кон своите пациенти, не само кон ковид пациентите, се вели во дописот на Комората. Во таа насока во огласот, односно договорот, јасно треба да се дефинира платата на доместокот кој ќе се добива за ангажманот во ковид амбулантата, по примерот на плаќање на дежурствата во јавните здравствени установи, кои се регулирани со колективен договор и закон за работни односи. Законите треба да се почитуваат и да важат еднакво за сите, поради што и не треба да се доведуваме во ситуација цената на трудот на лекарите од јавниот сектор да биде платена, додека од оние во приватниот сектор да се очекува да работат бесплатно. Се работи за неусогласеност на информации меѓу матичните лекари, Министерството за здравство и Комисијата за заразни болести, која го дава предлогот, вели министерот Сали. Смирува дека не е докрај разбран пилот предлогот на Комисијата. За сега се размислува само за Скопје за овие пет ковид амбуланти, доколку состојбата стане алармантна, не и во другите градови, додава Сали. Скопје располага со 553 тима на примарно ниво. 553. Доколку овие пет точки би држеле по две смени во тек на денот, секој ден, по 6 часа, тоа испаѓа една амбуланта да има одговорни 100 тима за една амбуланта. Тоа значи 50 дена е циркулација на еден тим. Значи, еднаш на 50 дена 6 часа. Да бидеме реални, ние 6 часа во тек на 50 дена трошиме за кафе. Значи, зарем не би можеле да одговориме позитивно на таква една превентивна, позитивна, да кажам, мерка за заштита на населението од ширење на вирусот COVID. Така да, ова со алармирање од типот се ризикуваат пациенти, па не можеме ова и тоа, не се аргументи за ние да се повлечеме од таа идеја. Доколку се има предвид дека матичните лекари во текот на целата пандемија понесува поголем дел од товарот и притоа не добија соодветна подршка, се вели во дописот на Комората, бараат да се преиспитаат дополнителни можности за ангажирање на лекарите од секундарното ниво на здравствена заштита, бидејќи според информациите кои ги објавува Комисијата за заштита од заразни заболувања, во овој бран на COVID-19 нема зголемен број на пациенти на болничко лекување, што значи дека лекувањето се спроведува на примарно ниво кај матичните лекари. Реагираат од Комората на матични лекари.